Околу 200 фотографии и документи сместени на 19 панели и изложени во Штип ја раскажуваат тажната приказна за Холокаустот на македонските Евреи. Објаснувајќи го целокупниот процес на Холокаустот на Евреите во Скопје, Штип и Битола. Организатори на изложбата, насловена како „Македонија памети, никогаш да не се повтори“, се Државниот архив и Институтот за национална историја. Оваа изложба ја правиме по повод 80 годишнината од депортацијата на Евреите од Македонија. Изложбата ќе биде отворена во наредните 15 дена и е втора од ваков тип организирана во Штип. Ми покрај онаа наша изложба која што имавме за одбележување на денот на депортација на Евреите, еве уште еднашка, заедно со архивот направивме уште една изложба која што активно се вклучивме во одбележувањето на овој настан. Депортацијата на македонските Евреи се случи во март 1943 година и од Штип, Битола и Скопје во логорот на смртта Треблинка се однесени 7144 лица.